Висока владина делегација, предводена од премиерот Заев, неделава беше во посета на Сојузна Република Германија, при што се сретна со канцеларката Ангела Меркел. Како што соопштува владината прес-служба, таа го пречекала Заев со шпалир од војници во дури три реда, на специјално послан црвен тепих од речиси 100 метри, а Вчерашни доби ексклузивна информација што се ручало на оваа средба. На ручекот македонската делегација наводно била послужена со супа, за која се верува дека е омилено јадење на Меркел, а за кој веќе подолго време кружи и рецептот. Супа од компири, позната и под името супа ала Меркел или канцелариска супа. За ова јадење потребни ви се 800 грама компири, две главици кромид, една лажичка масло, сол и праз. Исечкајте ги компирот, кромидот и празот на ситни парчиња. Додадете две лажички мајоран, сенф и 100 милилитри слатка павлака. Ставете ги сите состојки во тенџере и поклопете го. Варете 20 до 30 минути. Со ова јадење најдобро оди црвено суво вино од сортата Вранец. Добар апетит! Инаку на ручекот се разговараше и за спорот со името, евроатлантските интеграции и други значителни прашања. А кога сме кај патувањето на Заев во Германија, да кажеме и дека на една германска телевизија која ја пренесуваше во живо пресконференцијата на Ангела и Зоран, дојде до мала забуна, па наместо на премиерот беше пишано името на нашиот претседател Ѓорѓе Иванов. Експертите од Македонија сметаа дека до оваа збунка дошло поради фризурата, позната како феновача, која што е многу популарна во Струмичко-Валандовскиот вилает, од каде потекнуваат претседателот и премиерот.